Господинот Ибрахим и Зекирија има процедурално. Повелете. И сега и за 15 години ќе го мислам и тврдам истото. Настаните кои му предходеа на упадот во собранието на 27 април беа смислено сценарио во кое не учествуваа само пратениците од ВМРО-ДПМН, туку и пратеникот Зекирија Ибраими, која пееше албанската химна од собраниската говорница. Вака сведочеше поранешниот пратеник Весел Мемеди на денешното рочиште на судскиот процес за организаторите на насилствата во собранието. Во својот исказ тој кажа дека видел како пратениците Артан Груби и Џева Дадеми побарале процедурално да се обратат пред Зекирија Ибраими, но тогашниот спикер Велјановски предност му дал токму на Ибраими. Додека тој апел химната, Мемеди сведочеше дека пратениците од ВМРО-ДПМН е барале тишина во пленарната седница за да се слуша подобро, а пратеникот Стеван Анджија им гестикулирал да се смира. Адвокатите од одбраната пак велат дека нема доказ за тврдењата на Мемеди и дека ќе ги повикаат како сведоци пратениците Груби и Адеми. Постои записник од седницата. На тој записник евидентно е дека во конкретниот случај после пеењето на химната на Крсто Муковски, зашто сигурно и вие имате видеозаписи, има тројца говорници пред да излезе пратеникот Зекирија Ибраими. Не постои писмен доказ или документ дека не се одјавиле или дека воопшто биле предходно пријавени освен овој исказ. Секако ќе бидат повикани и Артан Груби и пратеникот Џева Дадеми за тие да кажат дали се пријавиле, дали се одјавиле и дали постоело ова што сакаше да го наметне Весел Мемеди. Обвинителката Вилма Русковска вели дека нема докази околу евентуалната инволвираност на Ибраими, како што тврдеше сведокот Мемеди. Не, немам докази и затоа не бил до сега обвинат. Тоа е лично мислење на сведокот Весел Мемеди. Доколку имав докази, сигурно ќе беше повикан и тоа во својство на обвинат, односно најпрво сомничен. Како сведок во процесот ќе се појави и Александар Василевски, кој во моментов издржува затворска казна од 8 години за упадот во собранието. Тој на негово барање имал средба со обвинителката Рускоска, бидејќи добивал закани од лица осудени во истиот процес. Не би сакала да споменувам имиња, ама според него дека имал сериозни закани. За организирање на упадот и насилствата во собранието на 27 април обвинети се Трајко Велјановски, Милејана Киевски, Спиро Ристовски и Владимир Афанасовски. Во истрагата беа опфатен и поранешниот премиер Никола Груевски и екс-разузнавачот Никола Бошковски, но постапката за нив е запрена, бидејќи се во бегство.